Со секојдневни високи бројки на заразени со COVID-19, состојбата во Тетово и натаму е сериозна и алармантна. Само минатата недела имаше близу 300 ново заразени, а битката со болеста ја изгубија 5 лица. Најголем ризик за ширење на вирусот остануваат семените собири и групирањата, па затоа локалните власти сметаат дека можеби се потребни и порестриктивни мерки за празниците, во крајна мерка дури и целосен карантин. Тоа би било како крајна ситуација. Доколку може да поминеме без комплетен локдаун која прави големи притисоци, особено кога имате празници, значи денови пред затварање, притисокот е толку голем и собирањата пак се толку големи, така да ако можеме да избегнеме, тоа би било нормално најдобро, но треба да се крати што повеќе од собирање на луѓе во поголеми групи. Во моментот во COVID центарот и инфективното се лекуваат 43 пациенти, од кои 34 се со потешка клиничка слика и на кислородна поддршка. Полесните пациенти се праќаат во болницата во Лешок. Слободни се десетина места. Здравствените власти се подготвуваат за нов бран по новогодишните празници и очекуваат зголемување на бројот на заразени со оглед на искуството со граѓаните и нивното непочитување на мерките. Групирања пред банките, семени собири, полни кафулиња, неносење маски и работењето на кафеаните и подозволеното работно време се уште се секојдневна слика на градот.